Најновата антологија на поезија за деца, приредена од Раде Силјан, денес ја имаше својата штипска промоција. Застапени се 40 автори и зависи според моето убедување, скоро секој автор е застапен со по десетина песни, што значи дека има една поширока слика за целокупната македонска литература, почнувајќи од 19. век па се до денешно време. Ова е една од ретките антологии од овој тип. Тоа е навистина импозантен труд, повеќе децениски труд, проект со далекосежна визија, сончево огледало, се распрснува на илјадници, милиони огледала и зрачи со многу светлина. Од неа зрачи живот, значи енергија, поезија и многу пораки, многу благороден проект кој денес заедно го делиме со публиката на Штип. Дел од поетите застапени во антологијата денес и лично беа меѓу својата публика за која пишуваат. Попишувањето за деца е многу сложена работа. Треба да се стигне до едноставноста, а до едноставноста тешко се доаѓа. И се враќам на некој начин во младоста. Иако, еве, сега сум веќе под бели коси, јас не дозволив детето од мене да исчезне. Промоцијата е по повод 25 години од постоењето на издавачката куќа Матица Македонска. Искажуваме огромна благодарност до господинот Раде Силјан и до целата издавачка куќа, затоа што денес по тој повод донира книги од современата македонска литература. Веруваме дека сите тие книги ќе бидат доста корисни за нашата библиотека и за сите наши читатели. Со ова завршува и фестивалот Малиот принц, што пета година поред го организира Домот на културата. Мислам дека прв пат од формирањето на фестивалот, салите се преполни, имавме дури 700 бројка од 700 посетители на вечер, така да феноменално помина фестивал. Промоцијата на поезијата и воопшто литературата за деца е еден од начините да се промовира пишаниот збор меѓу најмладите, но и да се потикнат на повеќе читање.